Можноста за заедничка соработка и шведска поддршка на проекти кои би се реализирале во Штип беа тема на разговор помеѓу штипскиот градоначалник и амбасадорката на Шведска во Македонија. Имавме разговор за, како што го спомна и булеварот, улицата Партизанска, кој што ќе ја преиначиме во изградба во булевар на Партизанска, кој што ќе направи дополнителен влез и излез за нашата општина, кој што е од круцијално значење за сообраќајниот метеж, како и за функционалноста на истата. Објаснив дека, работејќи на проектот кој што го добивме преку Европската комисија заедно со Кралството на Шведска, дека добивме уште проект за градење на 100-те типски куќи, со што ќе направиме решавање на проблемите на социјално загрозените ромски фамилии, со што на тој начин ќе го прошируваме овој булевар. Еден од позначајните проекти за кои аплицирала општината и доби поддршка од европските фондови е булеварот Партизанска. So one example, for example, in Štip is an investment in the Partizanska Street that I understand is developing now into a boulevard as a part of this project where you obviously successfully applied and got funding. Меѓу другото, на денешната средба, градоначалникот Николов и амбасадорката на Шведска разговараа за актуелната состојба со коронавирусот и превземањето на мерките за заштита.